На првиот средношколски пленум за оваа учебна година, битолските средношколци едногласно одлучи на 11 ноември да организираат средношколски марш под паролата «Борбата продолжува». Термин за средношколскиот марш е 11.11. овој месец во среда. Значи, едногласно беше изгласано да има марш на средношколскиот пленум. Маршот ќе започне во 12 часот од пред Обштинското средно медицинско училиште Јован Калаузи во Битола. И ова година најгласни се матурантите. Тие барат укинување на екстерното тестирање и нов концепт за полагање на државна матура. Најпрво е барањето за да се укине екстерното тестирање, кое што е најавено за во февруари. Најавен е скрос нов концепт на екстерното, кој што за нас матурантите е непознат. Друго барање е исто така да се смени новиот концепт на матура, кој што лани беше најавен, но се укина само за минатата година, а сега треба да се спроведи ова за ова учебна година за нас матурантите. Битолскиот средношколски пленум досега има голема поддршка во барањата од професорите и родителите. За сега Министерството за образование и наука на Република Македонија одговорија со делумно повлекување од реформите, при што полагањето на државната матура ланската учебна година се спроведе по стариот концепт, но остана најавите дека ќе има измени во полагањето за новата генерација матуранти.